Во Радовиш се одржа еднодневна ликовна колонија во манастирот Свети Архангел Гаврил. Како што истакна Душан Коцев, претседател на Друштвото на ликовни уметници Рада од Радовиш, на колонијата учествуваа десетина радовишки уметници кои претежно твореа во маслена техника. Имавме учество на 10 уметници, со неколку членови кои активно учествуваа обично на тие еднодневни ликовни колонии, беа оправдано отсутни, така да колонијата протече во најдобар ред, значи, создадени се едни десетина уметнички дела, претежно, значи, во маслена техника на платно, имавме, значи, изработка на пирографија, исто и титаничарство. Создадените дела ќе бидат изложени заедно со делата од меѓународната ликовна колонија по повод 6 ноември, денот на ослободувањето на Радовиш, истакна Коцев. Сите слики што се изработени ќе бидат изложени, така да граѓаните на општина Радовиш повеќе денови ќе бидат изложени сликите, ќе имаат можност да ги видат и пред се да уживаат во уметноста на, како на домашните, значи, сликари, исто така и на сликарите кои беа учесници на меѓународната ликовна колонија. Тој вели дека иако има заинтересираност за учество на оваа колонија, сепак помладите уметници се поретко се дел од неа. Тој ги повика да се зачленуваат во друштвото и да бидат дел од овие ликовни изложби, каде што ќе разменуваат искуства со поискусни уметници.